чакам да ја известам јавноста дека вчера, од моментот на ескалација на ситуацијата, се до 20 часот, и испровоцира гневот и револтот на граѓаните. Барав и телефонски и лично во оперативниот штаб. Сакам да потенцирам дека, за жал, е очигледно дека во структурите на Министерство за внатрешни работи политичкото влијание има голема улога. Полицијата ги обезбедуваше граѓанските протести, како и секој ден во изминатите два месеци. Оперативниот штаб формиран уште од почетокот на протестите, досега немаше регистрирано ниту еден, ќе повторам, ниту еден инцидент за сите овие 60 дела. Не постоја никакви дојави дека во текот на вчерашниот ден. Јас побарав денеска телефонски да контактирам со него, имав на некој начин кратка комуникација, за да добро се информирам, бидејќи ја вчера не бев тука. Јас пристигнав околу полнок и